Пијан Славе или Бранко Фолтин. Овој човек почнува да ствара музика уште во 95-тата. Првиот работен ангажман му е во Битолскиот театар. Тој ја правеше музиката за Ханиленд, Cash and Mary и Исцелител. Директно од Битола, во Градскиот парк, дами и господа, еден и единствен Пијан Славе или Бранко Фолтин, како сакате. Бранко, како си? У, супер. Дојде од Битола во парк, специјално за емисијата. Абе, имам едно прашање, зашто го викаат? Имаме концерт вечер. Али ја морам да си дам на важност дека доаѓаш специјално за емисијата, значи, така да важна не ми го попатност има. Да, не ми го крши само филмот. Не. Како се викаш? Бранко. Сигурен ли си? Да. Првиот збор од тебе за Битола? Битола. Првиот збор од тебе за Скопје? Скопје. Омилено место во Битола? На улица. Доколку Битола би носела име на песна, која песна би било тоа? Бабам. Омилено класично дело кое би сакал да направиш преработка? Не знам, Чајковски, Бетовен, не. Омилен композитор? Е, делото сега да го кажам. Танцот на витезите. Како да намигнам на француски? Со лево око. Најчестиот збор што му го кажуваш на Иван, твојот син? Иван. Јагуар или фебруар? Декември. Медена земја или Avec l'amour? Avec l'amour. Пијан Славе или Фолтин? Пијан Фолтин. Театарска или филмска музика? Концертна. Бранко Пијан Славе или Дуке Бојаџиев? Двата. Дали како Фолтин црпите инспирација од францускиот мелос? Секако, oui. Ако Јупитер ти е во куќа, каде ти е Сатурн? Во вилата. Твоите почетоци со Фолтин се во театарот. Кој е потерсен за работа, актерите или режисерите? Има и актери и режисери во еден. Во Канада со себе би понел што? Студ. Зошто? Затоа што ми е жешко. Професорот Балтазар или Баљум Баљум? Капетан Мики. Џез или фанк? Панк. Дали си помина добро во овие 90 секунди? Во првите 60. Искрено ми знае, не очекував дека вака, пошто така, пред да правиме муабет на почетокот, да, на почетокот беше као со паника, али Е, па, ова е еден од подобрите. Мене адреналинот ми е кафе. На крај, најбрзиот од месецот, ти си во овој месец, најбрзиот од месецот добива гратис во Египет година дена одмор. Не постои такво нешто. Ви благодарам, Пијан Славе и Return Time. Се гледаме. Чао!